Извештајот за напредокот на земите кандидати за членство во Европската Унија ќе биде објавен на 12 ноември, дознава Република. Еврокомесарот за преговори и проширување и соседска политика Јоханес Хан денеска беше дециден дека Европската комисија ќе остане посветена на проширувањето и покрај шпекулациите дека таа го загубила интересот. Основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција до Основниот суд Скопје 1 Скопје поднесе обвинение против 29 лица врз основа на досегашните докази од истрагата во врска со кумановските настани од 9 и 10 мај годинава. Обвинетите се товарат за сторени кривични дела терористичка организација, според членовите од кривичниот законник, наведува јавното обвинителство. Дезинформации се гласините дека Дуи до петок ќе излезе од владата, со што би се предизвикале предвремени парламентарни избори без да се постигне согласност за договорот од Пржино. Веќе има позитивни сигнали дека ќе се постигне договор, оцени денеска министерот за економија и шеф на изборниот штаб на Дуи Беким Незири. Во овој момент мислам дека Македонија е на добар пат да постигне договор и земјава да излезе од политичката криза, нагласи Незири. Кирил Миновски е назначен за нов директор на Управата за јавни приходи. Тој доаѓа на местото на досегашниот директор Горан Трајковски, кој заминува на друга функција. Миновски е именуван за прв човек на УЈП на вчерашната владина седница, а доаѓа од позицијата директор на Државниот пазарен инспекторат. На досегашниот директор Горан Трајковски му истече мандатот и ние сме благодарни за неговиот ангажман, за придонесот кој тој го имаше во реализација на владината програма, реформите кои ги спроведе и резултатите на институцијата која ја раководеше. Планирано е соработката со господин Трајковски да продолжи на друга одговорна функција, соопшти од владата. Петкратно зголемување на капиталните инвестиции за патишта регистрираат надлежните институции во последните 10 години. Ако пред 10 години во патиштата се вложувале 38 милиони евра, за 2016 година владата предвиде преку 200 милиони евра само за патна инфраструктура. Инвестициите представуваат третина од вкупните капитални инвестиции кои владата ги предвиде во предлог буџетот за до година. Според Агенцијата за државни патишта, до година ќе продолжи работата на 4 автопати. Се очекува да почне изградбата на автопатот Требениште Струга и рехабилитација на автопатите Смоквица Гевгелија, Куманово Миладиновце и Неготино Демиркапија. Владата на следната седница ќе одлучи на кој начин ќе ги исплати трите заостанати плати на вработените во Загубарот Охис, најави денеска министерот за економија Беким Незири. Охис во континуитет неколку години работи со загуба и затоа Министерството за економија подготви информација до владата. Таа ќе се разгледа на следната седница на владата, пошто ќе се преземат конкретни чекори како да се исплатат платите и што ќе се прави понатаму, додаде Незири. Изминатите 24 часа издадени се потврди за намера за барање азил на вкупно 3687 странски државјани. Според МВР, најбројни се државјаните на Авганистан и на Сирија. Околу 800.000 лица влегле нелегално во Европската Унија од почетокот на годината, изјави првиот човек на Фронтекс Лабрис Леджери. Тој предупреди дека приливот на мигранти во Европа веројатно не ја достигнал својата кулминација и ги повика европските држави брзо да ги враќаат нелегалните мигранти, бидејќи тие немаат право на азил.